Група од Кочани, како и лица кои преживееле во трагедијата која одзеде 59 животи, бараат слобода за тројцата приведени од обезбедувањето. Групата била присутна пред судот, со пораката дека ако не биле лицата од обезбедување, тие немало да преживеат. Паднавме во стампедото, тука ни помогнаа многу од обезбедувањето. Лично сакам да кажам дека Мартин Ѓоргиев, викан Перка, ни помогна многу од тоа, и на мене и на мојата женска. На степениците и бев најдоле. Врз мене газеа многу луѓе, имаше многу луѓе над мене, што ме гази и веќе не можев да дишам, не можев воздух да зимам. И само видев, имаше еден човек, полицаец, лицето не му го видев, и Мартин, Пирката од обезбедувањето, ми извлече одоздоле, оти ја не може веќе да дишам, да не беше он, може не може веќе да сум жива. Столе Боев, еден од обвинетите, а обезбедувач во споменатата дискотека, е дециден. Не чувствува вина, бидејќи спасил многумина. Не. Ја ги спасив сите што можев и многу ми е криво и мака за тие што не можев да ги спасам. Боев е уверен дека граѓаните го поддржуваат него и неговите колеги од обезбедувањето. Не е кон нас. Луѓето што протестираат се од кај нас, бараат правда за нас, слобода. Поради ова, вечерва во 20 часот во Кочани, протест за нивно ослободување најавија групи на граѓани од овој град.